Општина Гевгелија ќе добие 45,9 милиони денари од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој во 2015 година за реализација на три проекти со кои аплицираше на објавениот јавен повик од страна на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Од службата за односи со јавноста денеска информираа дека 19,7 милиони денари на општина Гевгелија и се одобрени за изградба на канализациони системи во населени места Давидово и Моин, за изградба и реконструкција на улици во приградска населба Мрзенци и општината, а се одобрени 15 милиони денари, останатите 11,2 милиони денари ќе бидат наменети за изградба на останатите 2 километри од локалниот пат Негорци Серменин. Во општината истакнаа дека одобрените финансиски средства ќе дадат голем придонес во подобрувањето на квалитетот на животот во руралните средини воопшто во општина Гевгелија.